Почитувани другарки и другари, драги социјалдемократи. Денес е голем ден за демократијата во Македонија. Денес е голем ден за внатрепартиската демократија на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Сакам да ви се заблагодарам на сите што гласавте за нов лидер на партијата. Сакам да им се заблагодарам на сите членови на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија што гласале за мене и што ми дадоа поддршка. Искрено им честитам на моите кандидати, партиските другари Фросина Ременски и Јован Деспотовски, за учеството во овој фер натпревар. Тие со своите програми и настапи ја збогатија демократијата во Социјалдемократскиот сојуз и во општеството, но и додадоа извонредни предлози кои ќе бидат дел од реформите во партијата. Фросина и Јован, ви благодарам. Драги другарки и другари, почитувани медиуми, почитувани граѓани, вечерва Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е победник. Вечерва СДСМ одржа уште една лекција од демократијата. Вечерва може сите да славиме за успешните избори, но од утре мора да ги засукаме ракавите и да се фатиме за работа. Наша е одговорноста за сѐ што ќе се случува со партијата, но и во државата во годините што следат. Секогаш кога СДСМ е силен и има јасна агенда која одлучно се спроведува, државата оди напред. Затоа ни треба силен и обединет Социјалдемократски сојуз, кој има јасни цели и енергија за нивно спроведување. Ние сме столб на прогресивниот дел од општеството и граѓаните со право очекуваат од нас да работиме заедно, одговорно и посветено. Почитувани другарки и другари, дозволете ми да му се заблагодарам на досегашниот претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Зоран Заев. Сакам да му се заблагодарам не само што тој во својот мандат оствари многу значени победи за Социјалдемократскиот сојуз, туку и за тоа што со неговата храброст за решавање на проблемите и чувство за одговорност сите не мотивираше и инспирираше. Зоран Заев го консолидираше Социјалдемократскиот сојуз во многу тешки услови. Заедно со граѓаните го сруши режимот на Груевски. Ги врати слободата и демократијата. Воспостави едно општество за сите, ја внесе државата во НАТО и ја донесе пред портите на преговори со Европската Унија. Зоран Заев не научи што е лидерство, што е партиско другарство и што вистински значи да се биде демократ и прогресивен политичар. Тој ни остави аманет да го продолжиме патот на демократскиот развој и грижа за сите. Ние од тој пат нема да отстапиме. Му благодарам и на моето семејство за поддршката и на мојот тим кој ми помагаше во изборната кампања. Драги пријатели, мојата програма, заедно, одговорно и посветено, подразбира да работиме со здружени сили и секој најодговорно да им се посвети на задачите кои му се доверени. Вечерва завршуваме со ветувањата. Од утре почнуваме со реализација. Не чека напорна работа, ако сакаме СДСМ да биде таков каков што сите го посакуваме, силен и обединет. Многу работа за да ја вратиме довербата на граѓаните и членството. Многу работа и посветеност за нашата земја да биде водена уште долго според принципите и вредностите на социјалдемократијата. Сите што се подготвени на посветено, чесно работење во интерес на сите граѓани, ги сметам за дел од мојот тим. Лично сметам на трудот, енергијата и квалитетите на секој социјалдемократ, секој прогресивен граѓанин и секој кој сака искрено да помогне да се вложи во успехот на нашата политика и на нашата држава. Ви посакувам добро здравје на сите и уште еднаш благодарност за тоа што овој ден го направивте да биде величествен за мене и за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и за сите граѓани на Република Северна Македонија. Ви благодарам.